Ретка граѓанска иницијатива во Штип, неколку семејства од штипската населба Сењак сами си ги засукаа ракавите и си го уредија просторот околу зградата. Ние сме одолу зашто беме десетина, 15 души, сите се организиравме и го средивме сето тоа. Го гледаат во иднина на деца, на се, двор на зграда заради прашина, заради се. Убаво, зелено, се средено, се среди и се потекна од убава страна. Идејата и работата беа граѓански, но за таа да се реализира неопходна беше помош и поддршка од ИСАР. Моментално овде ние ја дониравме, ја дадовме, ги дадовме клупите, значи семенскиот материјал треба, бетон, значи жардињери, цвеќиња, хортикултурно помогнавме да се уреди, додека граѓаните сами си го средија дворот. Ваквата иницијатива не остана незабележана и од локалната самоуправа. Наскоро ќе треба да ја ревитализираме улицата Џемал Биедич, која поминува овде и која е многу оштетена. Ќе се потрудиме уз пат да направиме и пристапен асфалтиран пат, значи, до нивната зграда. И мислам дека тоа ќе биде една награда за тоа што тие сами се вложуваат. Значи, Штип ќе го промениме, но не ние само како локална самоуправа, туку со парите на граѓаните заеднички ќе го промениме, затоа што ако тие се вложат и ние малку дадеме, и ако тоа го зачуваме за идните генерации, тогаш сме успеале. Овдешните жители наместо депонија добија место за средби и релаксација. Слична трансформација можат да доживеат и останатите дворни места на зградите. Доволно е само граѓаните да се организираат и да побараат помош.